Почитувани гледачи, во продолжение на нашата програма ќе следите емисијата Агроспектар, емисија која што редовно ја реализираме за ваша едукација и информирање за квалитетно земјоделско производство, така ќе биде и со содржините во ова издание на емисијата. Ќе се осврнеме на времето како значаен фактор во земјоделското производство, на се она што е актуелно во аграрот, меѓутоа состојбата во виновата лоза, исто така ќе ја погледнеме во детали, а ќе понудиме и новини од фитофармацијата. Бидете заедно со нас и во ова издание со нас е професор доктор Исто Вучков. Професоре, добро ни дојдовте. Добро ве најдов вас и редовните гледачи на КТВ телевизија. Нестабилното време продолжува, интензивни поројни врнежи од дошт, речиси во целата држава, меѓутоа имаме и врнежи од град во поедини локалитети. Таму каде што нели службата за заштита од град не може целосно да направи неутрализирање на градоносниот облак. Стручно гледано, во каква состојба се здравствено растенијата со оглед на тоа дека имаме многу влага и чести поројни врнежи од дошт? Прво и многу значајно, тоа што го рековте на почетокот, а и е во концептот на емисијата која имаме повеќе години, која е од едукативен карактер. Тоа што го рековте, времето како фактор секогаш го обсервираме како профизначаен чин за успешноста во аграрот. Ние сме во период со 18-тиот ден од 6-тиот месец или сме малтене со 169-тиот ден од годината, значи сред година, и за неколку дена имаме влегување календарски во летниот амбиент. И денот, ова недела, е цели 15 часа и 15 минути. Значи, најдолг ден во годината. Тоа значи мек ден за работа и активности во земјоделското производство. Но, кога збориме за времето, она што редовно го потенциравме пред, може би, непол месец, каде што имавме една критична состојба со недостатоците на вода, акумулациите под технички минимум, полскиот воден капацитет, буквално на најниско ниво, слаб старт на вегетацијата. И ние тогаш, со таа наша 40 годишна следливост, рековме дека ова година ќе имаме подзакаснување на врнежите, но сега ги имаме. И тоа што сега го имаме, а тука благодарение и на тоа што минатата недела рековме дека на испите тој нов систем за градобитност, каде што евидентно е сега дека тие кумулонимбулуси или стратуси што носеа град и ништеа производство, со ова нова методика која буквално со одредени мали исклучоци по некои локалитети кај што има пропуст градот да направи одредени штети, тоа е минимум према тоа што можеше да биде, да кажеме, во едно кавадарци. Сите бевме свесни што се и какви облаци беа подготвени да го столчат лозарството од 20.000 хектари само во кавадарци. Но, со помок на оваа методика, ние имаме навистина дошт, каде што акумулациите се веќе не на завидно ниво, него, еве ова недела, баш вашата информација, вчерашниот ден во Неготино малтене и поплава да има од таквите врнежи од дош. А, јас тоа ќе го кажам во една оригинална форма, по старите земјоделски производители и по старите граѓани, велат сите врнежи на дошт до Петровден, тоа е до 12 јули, дождот вреди повеќе од злато. Зошто го зборам тоа, сакам да го едноставам, голем дел од постарите наши гледачи сега го знаат тоа, но по-младите велат што сега збори професорот. Токму тоа е периодот кога имаме интензивен пораст и развој на сите култури. Овощарството,
имаме плодоносење и гоење на плодови. Лозарството, прецветување и гоење на зрното. Расадување на куртонската капија, тутунот, сите култури. Тие врнези од дожд сега ни даваат надеж со нормално, со еден стручен пристап. Сега и на тоа што го рековте во вториот дел од прашањето, стручниот пристап и почитување на науката, да таквото време предизвикува и иницијативи на појава на одредени болести. За да не се случи тоа, почитување на струката и науката и квалитетната заштита, за која нешто по-касно ќе кажем конкретно за виновата лоза, значи успешна година. Значи, со еден збор кога го обсервираме времето, може да кажеме дека до првата половина на јули ние ќе имаме, така збори, долгорочната прогноза. Ќе имаме уште така врнежи од дожд и постепенна стабилизација на времето. А сето тоа ќе обуслови покасно тој сончев зрак кој го има Македонија за тоа производство, ќе обуслови да имаме добро налевање на зрното, добар пораст со квалитетна заштита секако и добар принос. И лозарите ова година, она што го имам од теренот, која количина на реси се исфрлени, на гроздови, тоа е фантастична работа. Сега успешно да се заштити од град, го имаме веќе тој чин. Еве до денес, 18-ти, ние во Кавадарци со мали исклучоци, нели имавте врнежи од град, тука во некои локалитети, и Демир Каписко имаше нешто. Оти од другите години имавме катастрофи од многу големи размери. И тука во стичен период, бидејќи сме во зоната, во периодот на градобитност, тоа го зборевме во една од предходните емисии, рековме дека ако тоа се заштити, тука ќе биде успехот. И тоа се случи, токму и оваа недела што помина, веќе успешно, значи, заштитување од тие непредвидливи градобитни овај облаци кои се јавуваат. Е, сега морам да го кажам и тоа. Струмичкиот регион во текот на вчерашниот ден имаше такви појавувања на облаци и имаше големи штети од граничниот премин кај Ново село према Зубово, Моклава и Муртино. Градот направи големи штети и дојдоа луѓе, носа цела шарка. Град с голема димензија. Тука тој пропуст, како пропуст, мораме да го детектираме и верувам дека тоа ќе стигне и до луѓето кои го прават тој план на делување, дека тоа парче земја Република Македонија не е толку големо како Калифорнија. Тие имаат две мерни овај станици, извидни станици за појавата на облаците. И тука треба една поголема искуство, поголема мотивација, поголемо знаење и навремено делување за појавата на такви облаци. Е, сега, мали пропусти понекогаш, непредвидивите облаци, баш за она што се беше појавило во Прилепско, овие тутунарите велат за 5 минути, вика, се појави, не срози и како да не било. Е, тука веќе, јас мислам дека тоа се, реку, изненадни мали појави, каде што на вистина, додека се детектираат и пуштат организирано да се чинат, таквите нешта ќе ги има, но тоа да биде во такви мали размери, што по мали размери. Со еден збор, времето ќе продолжи до 15 јули да биде така. А ние, сега бидејќи во овој период, доколку немаше врнежи од дожд по овај оплодувањето на виновата лоза и налевање на зрното, гроздот веќе ја добива својата конструкција, ние ќе имавме буквално предлог за секој лозар, доколку сака да има производство од виновата лоза, дека мора да изврши наводнување. Сега тоа го заменуваме, мора да има квалитетна заштита, бидејќи пепелницата веќе беше кај некои производители во опасни размери. Сега, со врнежите од дожд,
пламеницата, плазмопара витикола, она е фикомицетна габа. А фикомицетните габи се тие кои сакат за инфективен процес количина од вода. Сега водата ја имаме, сега умешноста на струката и науката и практиката треба да даде една комплетна заштита на секој насад од било која култура. И со времето рационализацијата на користење на водата е наша повторна препорака. Сега не може да кажеме ние, бидејќи кога вашата брана е полна. Струмичката брана, јас имам информациите, се над тој просек, да кажеме. А тоа е нешто што вреди, бидејќи нас ни следуваат 2 до 3 месеци, значи јуни сме веќе, јули и август се пеколните месеци, кога што температурата знае да биде и над 35. И водата како насочен фактор, ако ја имаме во акумулациите, и добро организираност на водостопанските организации, треба да биде во функција и да кавадарци ова година, јас се надевам дека ќе има квалитетно грозје, ќе има приносно грозје и со добри шекерни единици, доколку се заштити по тие методики најнови и со компатибилни средства, кои ќе заштитаат виновата лоза од пламеницата, пепелницата, фомопсисот, еската која знае после јули-август да се јави, оние колапсни состојби на цели чокоти, и онаа хлоротична зона, каде што кавадарчени мора да ја сватат ситуацијата дека без анализа на почвата на својата површина од лозје не може да погодуваат. Кога коренот од виновата лоза, без разлика на која подлога е, кога удри на матичен субстрат, тука се јавуваат тие хлоротични зони што после јули-август се јавуваат во зони кај некои лозови насади. За таквото нешто треба анализа на почвата, провокација на коренот да тој не удри таму, него има тука добар хармоничен режим на исхрана во тој изосферен дел, и тука веќе се надминува тоа и виновата лоза нема да страда. Чак и врвчињата да бидат подгорени, затоа што удрил на некоја карбонатна почва, на некоја монтмурелонитна глина и на било кој тип на почва кој не одговара, зголемува ја pH вредноста или други дисхармонични действија прави во почвата, и тука виновата лоза, наместо да има добро фотосинтетски активности, а тие се постигнуваат ако коренот има дотација на квалитетна храна. Ако нема, во случајот кога удри на матичниот субстрат, почнуваат тие хлоротични зони на лисијата, подсушување на, пожолтување на ливчињата и немање на развој. Тука немаме фотосинтеза, а знаеме што представува листот за виновата лоза. Тоа е лабораторијата која го храни целиот чокот и го и зрното да биде гроздот унифициран, квалитетен. Добар гроз ќе имаме исклучиво кога имаме добро заштитена и мотивирана листна маса која со таа асимилативна активност дотира храна до гроздот и го прави гроздот квалитетен. Посебно за оние сорти сега, кои се рани, кои еве после Петров ден веќе ќе има оние најрани сорти ќе имаат веќе формирано грозје и потоа почнуваат тие трансформациите со прошарок и така, и така начин. Што е актуелно, професоре, друго во аграрот, на што се насочени производителите во овоштарството, во тутунопроизводството, во производството на жита? Овоштарите сега се во една незавидна состојба, бидејќи кај дуњата, кај крушката, ервинијата оваа година покажа дека е уште актуелна. Оти ние ја имавме веќе заборавено, бидејќи минатата година имавме сушен период, а при сушни периоди ервинијата не се развива. Ова година имаме добар влажен период, уште од април месец, и таа веќе покажува дека во размери кај крушката, кај дуњата, па и кај јаболката, кај некои врсти, видови, е присутна. И затоа треба да се пратат трендовите,
на најновите хемиски достигања. Ние минатата недела го имавме ваксиплантот како едно најново решение, каде што ја зауздува фактички ервинијата. За псилата имаме нови решенија. За, значи, крушката и сите овошни видови веќе имаат навистина една новост, што Бајасев од Германија, преко Хемомак во, тука во Македонија, веќе даваат еден позитивен импулс од кога се забранати оние отрови од прва група. Сега имаме многу квалитетни препарати кои немаат таква токсичност, не се трансформираат резидуи во плодовите. Значи, каренцата им е многу кратка, каде што имаме веќе инсектициди, денес прскаш, утре слободно можеш да береш. Тоа е веќе едно достигнување, или за акарицидите, имавме еден акарицид, каде што во свое време акарицидите беа со каренца 30-40 дена. А ние имавме секој ден берби на краставици во оранжериите или во пластениците. Ја некој употребуваа од тие и имаше и тровење, имаше и се. Сега е тоа минато и јас мислам дека фитофармацијата води многу напред. Така да, во тоа, мислам дека не треба да има дилеми, да се следаат работите и да се практикуваат тие нови действија на новите фитофармацевски препарати. По однос на житата. Минатата недела рековме, сега веќе го тоа конечно потврдуваме, бидејќи ова недела има прилика да одам на терен, да видам. Житата ќе имаат принос како што може да си посакаме. Сега се веќе во помината е воцочната зрелост, активностите на гоење привршува и сега со стабилизацијата на времето, јачменот веќе ќе почне со жетвата. А за пшеницата точно класот гледам дека е полн, дека е квалитетен. Оти ова година се изгради еден принцип на сеење, есенско сеење на житата со оригинално семе. Бидејќи во аграрот знаеме каква е состојбата, голем дел од производителите употребуваа меркантилно семе. Меркантилот нит заштитено, нит генетски квалитетно и даваше принос без малку да не може да ги покрие трошковите основни. Ако во една панонија доле имаме 10-12 тона од хектар, ние тука од хектар бевме 1500 до 200 кила, до 2000 кила. Значи, петоструко помалку. А нашите житници и Пелагонија и Свети Николе, јас мислам дека имаме можност да не бидеме, чак тоа разговара со Оровчанец, како собственик на многу сорти, тој мој колега, дека Македонија со едно стратешко пристапување, бидејќи неговиот татко, има најквалитетни сорти што се користат и во европските земји. А дозволивме Србија да ги земе сите лиценци, бидејќи Македонија немаше стратег, имавме министри правници, имавме министри по сите основи, не стратег од земјоделието, да каже да, за Македонија Оровчанец значи најквалитетните сорти на жита кои даваат принос 8-10-12 тона. И Србија ги купи тие, Нови Садскиот институт, и сега ние од него взимаме, купуваме по двострок. Нормално, он го взема за една цена, двострока цена, ние купуваме сега семенските материјали, наместо тука да ги произведуваме. Тоа е нешто кое се одма медира по она суштина што секогаш збориме. Република Македонија од осамостојувањето, стратешкиот дел за семенскиот материјал, сега за житото што го спомнавме. Не помалку е важно дека 98% од градинарските култури во Струмица семенските материјали ги увезуваме од Холандија. Не баре како да не сме способни да имаме една клетка во Струмица која ќе произведува
семенски материал од краставица, од домати, од патлиџани, од сите тие култури. И да бидеме извозници. Тоа е стандардот ќе биде. За жал тоа се уште не се случува. 4000 евра по глава, по жител и така натаму. Рековме дека се наоѓаме во период со голема влажност. Тоа се тоа предизвикува и нарушување на здравствената состојба кај виновата лоза. Во делот се за винова лоза, која ќе биде пораката до лозарите за да ја завршат заштитата, бидејќи сега, ако се пропушти веќе, што би се рекло народски, возот ќе замине. Точно е тоа, тој проект се за винова лоза, кој кај челниците е буквално непрепознаен, и тука се гледа и цената и почитта на луѓето што водат према за лозарите. Тој проект требаше да биде иницииран од тие луѓе кои ја водат општината и да кажат да, за лозарите се што треба ќе дадеме, како да имаме квалитетни приноси од грозје, како да имаме квалитетно производство и задоволни лозари. Но, ние ќе продолжиме со нашите видувања, каде што минатата недела ние рековме во оној пасос се за виновата лоза, рековме дека виновата лоза се наоѓаше во една од најчувствителните фази од развојот. Значи, предцветањето, цветањето и предцветувањето се чувствителни фази, каде што лозата е цела отворена и можни се и најбрзи инфективни процеси и штети. И тука, кај одредени производители, они може да нема да кажат, бидејќи стручњакот е тој што треба да открие пепелницата, кај некои производители веќе беше појавена. Кога имавме овие парни денови, е сега, ако зборавме дека е тоа чувствителен период, сега влеговме во одговорно најзначајниот период. За која одговорно зборам? Секој лозар, не на своја глава, по своји принципи, да шиба било какви препарати. Ве сега некој гледа пепелница, ако имам, става два или три препарати за пепелница. И не случайно, денес тој таа новост од фитофармацијата, колисот, како еден од најдобрите фактички системици, кој ја зауздува пепелницата и да е почната, едноставно контрира го мицелиумот и прекратува со било какви инфекции. Значи, таа чувствителност ја заменуваме со одговорност на лозарот, кој наша лична сугестија е да има контакт со стручно лице. Не ќе ставам три препарати, ќе ставам каратан, ќе ставам конев, ќе ставам кумулус, пепелницата ќе ја сузбијам. Тоа воопшто, нит економски, нит стручно, ни по која основа и може да предизвика фитотоксичност чак. Тука најважниот чин е почитување на струката и науката и одредување на правите моменти врз основа на диагностика, на преглед, правиот момент кога е примерната зараза, како да ја зауздиме, да не дојде до фруктификација и ширење на болеста во размери кои ќе прави штети. Значи, правиот момент е најважен за одредување за овај успешната заштита на ова. Покрај тоа, кое средство, не средства за една болест. Три средства за една болест. Че ставам и контактен, че ставам и системи. У првите третирања, кога имаме мал развој на листната маса, се оди со контактните фунгицини. Чим листот дојде над метар, тука се ода со системици и за пепелницата, и за пламеницата, и за гроздовите молци, комплетно и, што е најважно, а тука има големи пропасти од поединци, мислат дека знаат, одат, професор отидов преко ред. Професор отидов со 500 литра, 400 литра. Значи, со еден збор, количината на раствор по хектар површина во оваа фаза,
со попрецветување и гојањето на гроздот и не смее да биде под 600-800 литра по хектар. Се зависи од, или од староста на насадот. Но треба да се предпочита тоа растворот и количината на растворот по хектар површина. И уште поважно, агротехничките мерки на прочистување околу самата, околу самиот чокот, оние јаловаци, оние сметачи или крадачи на храна, да се отстранат, зашто да се направи пробив, кога се прска, да имаме едно целосен продир, да гроздчето кое е внатре, биде, ја почувствува јачината на заштитата со прскањето, и против пепелницата, и пламеницата, и гроздовиот молец, и фомопсис од сега може се разбива при такви времења, и еската што е голема опасност. Значи, со таквиот прав избор на средства, со таквата апликација, со количината на раствор по хектар површина, тоа се се стручни работи што сакаме да ги знае лозарот и да ги спроведува. Бидејќи грешките токму сега, затоа рекоме дека е одговорна фаза сега, не само чувствителна, сега е одговорна фаза. Со промашајот сега, ние може, пламенјачата, не случајно се вика пламенјача. Додека видиме сега гроздот е тек во фаза на почеток на пораст, во таа фаза зелњак може да има инфективни процеси, стомени отвори има многу, и гледате гроздот, так ќе се свитка. Принос веќе нема. А тоа за 48 саата пламнува, затоа се вика пламеница. И затоа нашата препорака, овие едукативни емисии се со таа цел, да производителите сватат дека тој пристап на одговорност е равно на успех на неговиот насад, да има добар принос, квалитетно грозје и утре со добри чекерни единици, бидејќи сега со гојање на ова, ако не се оди со хуматните форми, калиум хумат, калциумот, магнезиумот, кои го стараат конструктивниот чин на приносот, на зрното, на гроздот, и тие единици влегуваат во тој фотосинтетски процес и ќе го видиме гроздот унифициран, уедначен, кој почне да зрее. Значи, че се уедначени зрна и уедначена боја, тоа ќе има валидност на пазарот, ќе има цена. А со винските сорти и апликација на фулвокиселините со калиум хумат, зеолитите како абсорбенти, тука за винските сорти резидуи нема да има, кои се во ферментативните процеси во визбата после опасност, и ќе имаме добри шекерни единици, што е основниот појдовен чин на винарската визба да добие сировина од која може да прави квалитетно грозје. Сите тие работи, јас можам да ги елаборирам и практично спроведам секој оној кој има било каква потреба од таква консултација. Целта на нашите едукативни емисии е тоа. Без никаква надокнада ќе му помогнеме да не оди со 2-3 инсектицида, еве такви имаше кај крушката сега, псилата да ја судби и тоа ставив, и тоа ставив, и тоа. А не да ја превари кога е во млад ларвен стадиум уште нимфа, бидејќи таа има стигми, ги затвара, после тоа атомска бомба не ја уништува. Не да го одреди правиот момент кога е ларвата млада, со минимални количини од еден инсектицид, што ги ние знаеме, постигнуваш максимални резултати. И второ, не дозволуваш првата генерација да продуцира, втора, трета, кај што крушката после станува потекува блага, потекува тие лепливи материи, па се разба после некои сапрофитски габи и крушата го нема изгледот како што треба. Значи, сите тие финеси, сите тие работи нам не се доста познати. И испуштањето на правиот момент на третирање, понекој се взима за право, во повеќе случаи, производителите, професоре, овој препарат ме изненади. Демек нема ефикасност. Значи, значи 55.000 вработени во Байесев таму во Германија, 5 години, по 5-6 милиона долари кошта една активна материја да излезе на пазар.
испитувано од 10.000 доктори на наука. Експериментално, се во детали. И на крај од дреноголи ќе биде производител. Овој препарат не ми покажа. А како го има при менето? Тоа е него. Тоа е друго прашање. Тоа е друго прашање. Значи, со еден збор, во Македонија недостасува таа едукација права и почит, ако не друго да го прочитав на упатство, кој збори дека не треба се меша со друг инсектицид. Тој ми ќе му ставам и тоа, ќе му ставам и тоа, и мора да ја сузбијам псилот. Нема да ја сузбија така. Тие се со... работи кои треба да ги знаат производителите, а ние пак ќе кажеме, сме на располагање без никакви проблеми и надокради да помогнеме, што е цел на емисијата. Одиме со прилог кој што говори за новини од фитофармацијата. Емисии секога се трудиме да вградиме нешто ново кое е интересно за производниот процес во земјоделското производство. И тие новини на вистина мора да кажеме дека импресионираат позитивно, затоа што оној скок кој го има направено посебно фитофармацијата како научна дисциплина која нуди нови компоненти, органски компоненти, не толку токсични компоненти, тоа е секогаш за поздравување, бидејќи секогаш нашата смерница од стручно-практичен аспект е да се заштити производството од штетните чинители, а при тоа да нема резидуи кои се опасни по здравјето кај луѓето. Меѓу тие новини, ние денес ќе кажеме нешто повеќе за една навистина новост која заслужува внимание, а таа се однесува за една болест која, мораме да кажеме, се занемарува како не толку опасна, како да е помалку опасна од пламеницата, а тоа се пепелницата и пепелниците по сите култури. Ние мора да кажеме дека од оној стручен практичен аспект дека пепелницата за разлика од фикомицетните габи односно пепелни пламениците, таа е секогаш многу поподла, таа понекогаш е многу потрајна и го следи производството до крајот на вегетацијата. Ако за пламениците кажеме дека чим дојде температурата над 28, 30, 35 степени, конидиите кои фруктифицира габата и кои прават инфективен процес, при такви температури, буквално тие, бидејќи се зависи од водата, се фикомицетни габи, не можат буквално да остварат инфективен процес. И сега, веќе кога температурите се високи, гледаме дека пламеницата потешко ја остварува инфекцијата, а тоа е навистина една добра средина за развој на пепелниците. И затоа денес имаме еден коментар, едно представување на една новост која за пепелниците ќе значи висока ефикасна компонента, двокомпонентен препарат кој ќе даде квалитетен чин на заштита на растението од пепелница. Да кажеме зборба за пепелниците. Пепелницата на вистина во секој сегмент во аграрот, дали е тоа во цвекарството, дали е тоа во овоштарството, дали е тоа во лозарството, значи градинарството, пепелницата кога и дојде условот, значи спарно време, високи температури, заситено со влага, тие повеќе кратно и за многу кратко време ги остваруваат оние инфективни процеси и прават на вистина големи штети. Големата штета е тоа што зрното после оплодувањето, доколку не е заштитено од пепелницата,
Тоа, бидејќи расте со тие меристемски клетки, омнаму каде што има инфективен процес од пепелница, се јавува некротична зона и што се случува? Крајниот епилог е овие клетки кои се нападнати од пепелница. Некротизираат, немаат, го губат делбениот карактер, зрното расте понатаму и таа зона, отпорот кој се твара со растењето на зрното со другите клетки, пука и тука веќе имаме пукање на зрното кое нешто обусловува инфективен процес за ботритесот како секундарен чинител. И тука за многу кратко време гроздот скапува и тука имаме навистина големи штети точно од пепелницата. И затоа нашата сугестија да никогаш не се занемарува пепелницата како еден чинител на многу големи штети не само во лозарството, што сега го имаме и во Кавадаречко, и во Неготинскиот регион, во Белешкиот, Струмичкиот, бидејќи овие спарни периоди, овие нестабилни времења, каде што имаме идеален услов за пламеница, за пепелницата, тука таа сега тек ќе причини поголеми штети отколку пламеницата. И што е многу важно, нешто кое треба да се знае. Пепелниците при ова занемарување или непрочистување на гроздот приликом прскањето, аерацијата која ја нема, тука пепелницата царува и прави навистина ненадоместиви штети. Затоа, нашата првична сугестија пред примена на било кое средство, агротехничките мерки по однос на проветрувањето, агротехничките мерки по однос на прочистување на неколку лисја и следливостта на температурите, компатибилната комбинација која треба да се примени заедно со овие средствата за пламеницата и гроздовите молци, треба да се пази која комбинација ќе е компатибилна за успешно сузбивање и на пепелницата. Ние денес, по таа мала увертира, ќе кажеме за тој нов високо ефикасен фунгицид, тоа е колисот. Колис, јас би рекол, спас за лозарите, па и другите култури, бидејќи пепелницата во овоштарството не е помал проблем, кај пиперките, во градинарството исто така, не е помал, во цвекарството исто така. Значи, целата таа овај појава, која има своји одлики, мора да го кажем и тоа пред презентирањето на препаратот, таа основна одлика на пепелниците и пламениците, бидејќи оваа година имаме еден микс, токму во Кавадаречко-Неготинскиот регион, каде што тој микс се декларира, вика професор, јас немам пламеница, имам пепелница. Или обратно, имам пепелница, а немам пламеница. Тој микс што се ствара и одликата меѓу пламеницата и пепелницата, голем дел производители ми носат листови, гроздови и така натаму. Значи, одликата, тоа од професор Минев една наша практична работа, пепелницата сегаш кога има инфективен процес, во насадот или листот кога, или гроздот кога го мирисиме, мириса на расипана риба. Тоа е дејството точно што го ствара таа. И таа сегаш инфективните процеси ги ствара на лицето, на листот, на гроздот, на ластарот и така натаму. Значи, таа е љубител на сонцето. За разлика од фикомицетните гади, каде што е пламеницата, таа чим ја виде сончев зрак, конидиите и конидиофорите не успеваат и тука има прекид. И затоа сега голем дел од производителите викаат, пламеницата си го зема делот и ја нема веќе. Ја нема затоа што кога петне сонцето од 30, над 30 степени, а за неа е потребна и висока релативна влажност, конидијата
и конидиофорите не може да фруктифицира едноставно мицелиумот и тука прекинува оној циклус и со еден третман се целосно санира појавата. Но да се вратиме на пепелницата. За колисот како нов високо квалитетен фунгицид, тој ќе се слушне и јас сум убеден дека секој насад паметен лозар кој има своје знаење ќе користи колис. Зошто? Тука други побуди нема освен еден прав стручен пристап за вредностите на таквото средство кое во светски размери има постигнато една суштинска голема суштина по однос на квалитетна заштита на сите култури. Активната материја на колисот е боскалитот и крезоксанинот метил, што е фактички прв стробуралин кој фактички е применет во лозарството и тоа во светски размери. Што сакаме со тоа да кажеме? Двокомпонентноста која го има препаратот, со што не сакам да ги замараме земјоделските производители. Нивната кохезионност, компатибилна суштина и делување од после, еве, може и пред цветањето, после цветањето, тука се главните онај суштини овој двокомпонентен препарат кој акрипетално фактички ја опфаќа целата лоза и тие зрна каде што имаме најмногу стомени отвори и каде што имаме почеток на инфективен процес на од пепелницата. Со тој третман, со може би со да минимална доза 0,03 насто, тоа е висока ефикасност, висока економска оправданост и трајност по однос на заштитата, бидејќи тие две компоненти се подпомагаат по однос на втората компонента, како депо служи за понатамошно продолжено делување на и ефикасност на средството. Значи, тие активни материи се на вистина доста сплотени и делуваат заедничко по однос на ефикасноста на делување. Кога? Затоа што многу од производителите велат, мене прска со тоа, пак ми се појави пепелницата. Значи, периодот на користење, што се поставува со диагнозата, фазата на примена, следливост на температурата и другите услови, развојот на виновата лоза, се важни сегменти од стручно-практичен аспект, за која се и тие едукативни емисии главна оска, е важниот чин на успехот. Значи, високата ефикасност со стручниот пристап на правилна, на времена диагноза, запазување на концентрацијата и дозата, го постигнуваме оној суштински дел на ефикасност на препаратот. Кога е најголема и најопасна она суштина, кога може пепелницата да ни земе дел од производството? Знаеме дека кога е зрното младо, после цветењето, доколку има можности, по предцветувањето, прва прилика да биде еден комплетен чин на заштита на виновата лоза, комплетно од пепелницата, од пламеницата, од гроздовите молци, кое нешто е суштинско и важно за тој период. Значи, наместо да ние закаснеме со интервенцијата, после тоа на младото зрно видиме пукнатини,
каде што рековме влез за ботритисот, за други оболувања, пеницилиум и други оболувања. Наместо тоа, ние, ако на време го испрскаме, нема да имаме тие покнатини и фактички ги немаме тие влезни врати за остварување на инфекциите од пепелницата. И успешниот чин на заштита, навремен, фенофазен во по прецветувањето, нас ќе ни обуслови да ние на крајот, пред зреењето, еве, сега сме веќе во фаза на кој е успешно заштитил од пепелницата, а многу луѓе сега ќе имаат проблеми со пепелницата, колку не преземаат редовна мерка на заштита, ќе имаат пукање и веќе, еве, за месец дена ќе имаме веќе почеток на оние рани сорти на берба и тука ќе имаме, ако имаме врнежи од дошта, имаме турпулентна година, ќе имаме навистина еден чин на нештата каде што ќе имаме ботритис, ќе имаме расипување на грозјето, па чистење и сите тие работи кои ги предизвикува со својата симптоматика пепелницата. Што е важно да се знае? Пепелницата и сите болести да бидат санкционирани, неминовно е стручното знаење по однос на таа активна материја за која избориме, неминовно е да се знае концентрацијата или дозата што треба да се применат, неминовно да се знае времето кога треба да се применат и тај квалитетна апликација со микронизација на честиците што подразбира квалитетна и подолготрајна заштита. Затоа што млазот, филмот кој го направи квалитетна дизна од распрскување, тоа значи и квалитетна заштита. Зошто? Затоа што целата филозофија во заштитата е да ние квалитетно го опфатиме целиот чокот, целата лисна маса, зрната и така натаму, затоа си овие вентилатори и турбуленциите што ги стварат турбата за целосен опфат, патогенот кога налета на испрскана површина да не може да ја оствари инфекцијата. Тоа е успехот на заштитата, тоа е целосната филозофија на заштитата. Ако се бренелите со голем диаметар, ќе имаме поголема потрошувачка на средства и ќе немаме ефикасноста што би ја имале при поголемата микронизација на честичките. Кога се оди за економските параметри, што е многу важно, дозата на примена на препаратот. Значи, корисот применет со 0,04 до 0,05%. Тоа значи една фантастична економска оправданост и квалитетна долготројна заштита на виновата лоза од пепелницата. Кога зборам виновата лоза, сватате го тоа дека се однесува и за овощарството, се однесува и за градинарството, значи се работи за двокомпонентен препарат за кој зборавме, тој боскалит, тоа е спас од оние брзи и серијални инфективни процеси што пепелницата знае да ги направи за кратко време. И голем дел лозари велат, професоре, не преварили ка пепелницата, бидејќи малку спурно време, малку оние најниски места, додека видиш таа прави чуда, опфакајќи го целиот гроз, го прави брашнаст. И тука веќе епилогот ќе биде пукање на зрната и немање на квалитетот виновата лоза. Посебно се однесува тоа за асталските сорти кои треба да бидат со органолептичкиот поглед. Тоа зрно да биде со прашецот, а наместо да биде чистено и сечено од зрна кои се биле повредени, спукани и така натаму. И при крајот да кажеме, корисот како новост,
ние него преудицираме со некои епитети други, освен квалитативниот двокомпонентен чин на негово делување, со механизмот на делување во текот на цела вегетација и со резултатите кои врвни светски производители и на винова лоза во Франција, и на овај овошни видови во и Калифорнија и така натаму, таа двокомпонентна комбинација веќе е влезена во номенклатурата како една од најефикасните средства за успешна заштита од пепелниците. И мора да кажам и тоа, стручноста и стручниот карактер, стручниот совет, бидејќи во овие едукации секогаш збориме, пристапот према било кое средство, да тоа не го изгуби авторитетот, што често се случува кај некои наши производители, го пробав професоре, тој препарат, меѓутоа не ме задоволи, не ми даде резултати. А дали го тој применил во моментот кога треба? Дали го тој применил во концентрацијата или дозата која треба? Дали тој го применил со толку раствор по хектар површина? Тоа се се сегменти кои се од струката. Тука е знаењето на правиот стручњак, што треба на земјоделскиот производител да му даде смерница. Мешањето, компатибилноста на средствата. Се знае ли како имаме 3-4 средства? Прво, дали се компатибилни меѓу себе? Второ, дали тие со една заедничка заедничко делување го даваат тоа што треба да го добиеме од препаратот кој го употребуваме. Во случај за корисот ние од стручно практичен аспект ќе кажеме. Новост за Република Македонија која во догледно време ќе стане традиција за успешна борба против сите видови, сите пепелници по различни видови култури. Тоа го зборим од причина што во цвекарството имавме прилика со 0,03% само, помалку и од таа, да добиеме фантастични резултати. Скај лозарството да се направи со тој апипетален дел, што има функционалност кога влезе во физиолошката во физиологијата на растението, да ја едноставно стопира пепелницата во нејзиниот развој и секако квалитетот на прскање, периодот на прскање и сите работи кои секој земјоделски производител, дали е тоа лозар, дали е овоштар, дали е цвекер, дали е градинар, треба да има консултација со стручно лице, со цел средствата кои ги ние збориме да ја постигнат саканата содржина на ефикасност, од која нешто ќе има економски и еколошки нетоксифицирано производство, кое ќе одговара за нашиот и за европскиот пазар. Слушнавме што нуди ново фитофармацијата, професоре, пораката за крај на ово издание на Агроспектар. Пораката е тој излет и тие препарати кои ги ние презентираме, тоа е вистинска новост од фитофармацијата. За колисот јас немам коментар да било кој од лозарите каже дека колисот не му дал резултати. Колисот со таа активна материја, со правилната примена, со правилниот одмер на средствата, што во прилогот беше елаборирано, тој дава фантастични резултати во зауздување на унцинулата, на сите врсти на пепелници во сите култури. Не само виновата лоза, не јаболката, не крушката, било што. Во градинарството он постигнува фрапантни резултати. А тоа нешто треба се почитува со тие
услови кои ги укажува производителот и тука нема шанса, а да нема резултати. Благодарам. Благодарам и вама. На крај на Агроспектар ќе ви заблагодарам што бевте и со ова издание на емисијата. Имајте секој добро со нашата програма.